Колку години се познавате? Па веќе 10 има сигурно. Така е, толку. Така да. Нешто. Горе-долу, од пред средно валјда. Две теории има, уствари. Ама ја мислам дека сме се запознале покасно, он мисли дека порано. Верува дека. Да, не знам, не, он мисли дека сме се запознале у Лептокарија, порано, као мали, у прединсомнија или кај. Да, осмо одделение. Да, а ја мислам дека беше многу покасно, уствари, пред да почнем у средно. Мислам, не ми ни текнува дека сум го запознал. Кој беше иницијатор за бенд? Па мислам дека заедничка идеја беше, веројатно. Претпоставувам, да, не се ни сеќавам, имам заборавено. Мислам, сакавме и двајцата да имаме бенд. Кој е тој што е поактивен, да речеме, во музиката, кој е према менаџмент? Логистика и менаџмент дефинитивно Борис. Музиката исто така, он е иницијатор, па јас сум одговарач. Он ме прашува, ја му одговарам. Така функционира. Он ми е yes man или no man. Ама да. Колку често доаѓате до заеднички или до различни решенија? А мислам дека во животот поише се слагаме него во музиката. Да, да, дефинитивно, да. Мислам, не само вкус, туку и што како треба да биде, нели, во наводници. Иначе во животот сме тука негде. Колку и да изгледаме различни. Борис? Да, па и ја мислам исто. Тоа мислам дека ја прави добра музиката, што спојуваме две различни ствари. Тоа, кажи ми, најдобрата позитивна страна на Иле. Многу е принципиелен. Знае што сака, знае што не сака и многу е конкретен и фер. А, не една, поише. Не знам, некако многу е поорганизиран од мене. Барем така го гледам ја, тоа ми се свиѓа кај луѓе. Кога е некој фер, кога ме сака као човек, кога можам да видам таа љубов.